Иако земјава се проучува во регионот и светот како една од земјите со најголема смртност за време на корона кризата, сепак лековите не биле на место број 1 кога станува збор за јавните набавки. Највредните набавки во текот на 2020 година биле газ, дрва, мазут, гориво, а владата се почистила и со софтверски лиценци во август лани, вредни 15 милиони евра. Како одеше кризата, ако на почетокот најголемите тендери беа за маски, ракавици, заштитни средства, за дезинфекција на објекти, како поминуваше кризата, веќе се набавуваа лекови и се набавуваше кислород, реагенси, значи се менуваше она што беше најскапо, да кажам, односно најмногу пари за што се дава во текот на кризата. Филков е претседател на Центарот за граѓански комуникации, организација која со години го следи работењето на државните институции, кога станува збор за трошењето на јавните пари. Вели дека има разлика меѓу најголемите набавки и најголемите фирми или институции кои што имаат најмногу набавки. На првото место секако е Министерството за внатрешни работи, кое што има најмногу набавки, највредни, околу 2 милиони евра, од 8 милиона вкупно вакви набавки. А од друга страна и двата најголеми тендера се на Министерството за внатрешни работи, например, за оние почетните од март за маски и за ракавици. А потоа следи тендер или тендерите на Министерството за здравство. Тука како вредносно најголеми се тендерите за оние монтажни болници што ги поставуваа. Доста тендери и има Универзитетската клиника за травматологија, Центарот за јавно здравје и градската болница 8 септември, кој што стана ковид центри, вообичаено средства за заштита. Во најновиот извештај на Центарот за граѓански комуникации се предупредува дека и покрај донесениот нов закон за јавни набавки во 2019 година, според кој институциите имаат можност да одберат економски најповолна понуда, сепак тие во 97% од случаите се одлучиле повторно за најмалата цена. Филков вели дека во периодот од март до октомври 2020 година имало набавки во 4 очи, кои се дозволени со законот во случаи кога е загрозен животот на луѓето, како што е периодот на пандемијата со COVID-19. Имаше 523 вакви договори, во вкупна вредност од нешто повеќе од 8 милиони евра. Веќе во септември-октомври институциите почнаа овие набавки да ги прават по редовни постапки. Значи, го изменија планот за јавни набавки, сватија дека ќе им требаат се уште набавки за ковид, ковидот нема да помине, уште е тука, и ги направија редовни постапки во кои што се зголемува конкуренцијата. Во однос на договорите, во 40% од овие итни набавки имаше само една фирма која што учествувала во преговорите. Значи, всушност, многу ниска конкуренција. Во услови на корона, слабостите во системот се уште поизразени, а со тоа и ризиците од корупција при спроведувањето на јавните набавки, вонредна ковид состојба, но и итни набавки. Имало ли манипулации при тендерите? Генералниот секретар на владата, Мухамед Зекири, вели дека владата будно ги следи сите постапки со јавните набавки, со цел да се запазат сите законски процедури. Механизмите се општи, кои што важат за сите, и сите јавни набавки транспарентно се објавуваат во единствениот систем за јавни набавки. И таму секој има пристап и може да види за каков вид на набавка се однесува, постапката се знае како се изведува и доколку некој мисли дека има нерегуларности од тие што веќе настапиле, односно конкурирале на таа јавна набавка, имаат право на жалби. Некогаш се случува жалбите да се прифатат и да се повтори повикот доколку има нерегуларности. Значи, целиот процес во тој дел е транспарентен. Но Филков од Центарот за граѓански комуникации вели дека немало доволна транспарентност во постапките на јавните набавки за време на пандемијата. Во однос на транспарентноста, 68% или 2/3 од договорите институциите задоцнија со објавувањето или не ги објавија договорите за овие склучени итни набавки. Тоа е проблематично затоа што кажав за оваа постапка ние јавноста, граѓаните дознаваме само откако ќе се објави тој договор. И ако договорот не се објави, ние не ни знаеме за таа набавка. И на трето ниво, некои од тие договори беа многу скудни
нема информации што е точно набавено, која количина, кој квалитет. Например, има дека се набавени заштитни маски. Ние само имаме избројано повеќе од 9-10 видови заштитни маски што се набавувале. За еднократна употреба, за повеќекратна, еднослојна, двослојна, трослојна, хируршка, N95 и така натаму. Значи, заштитна маска не е доволен податок дека сте купиле. Оти едно е 30 денари да платите, друго е 300 денари. Закири пак тврди дека се е транспарентно. Вели дека владата набавила само еднаш заштитни маски и тоа во март минатата година. Тоа што имам како информација и тоа е проверливо, владата имало направено набавка на само 5000 маски до сега и тоа било во март месец минатата година. Сумата која што е платена е била 260.000 денари. И други набавки, односно маски, не се направени од страна на владата, затоа што проценета дека нема потреба, бидејќи стигнале голем број донации од повеќе земји и организации, затоа немало потреба да се направат набавки дополнителни од страна на владата. Благица Петрески од организацијата Finance Think вели дека буџетската транспарентност како на национално, така и на локално ниво е значајна алатка за зголемување на одговорноста, ефективноста и подобрување на начинот на користење на расположливите средства. Закири е на позицијата на генерален секретар на владата од ноември минатата година. Вели дека ќе се залага владата да биде целосно транспарентна за секоја јавна набавка за која ќе се појави интерес. Ја ќе се заложувам од оваа позиција. Ако некој има потреба да побара подетални информации во однос на некоја јавна набавка, секако ќе стојам на располагање како генерален секретар на владата да дадам подетални информации во однос на тоа што јавноста ја интересира. Фирмата РКМ Доел Скопје е добитник на највредниот тендер во текот на 2020 година, која набавува мазут за Балкан Енерджи Груп во вредност од скоро 22,5 милиони евра. Во статистиката на Бирото за јавни набавки, оваа фирма стои како добитник на тендер во 2020 година, иако не се појавува претходните години. Тоа сепак не може да се каже за вториот по големина тендер во текот на 2020 година, каде како добитник се појавува фирмата iTonix, која добила голем број државни тендери и освен владата обслужува и голем број други институции со софтвери, одржување на мрежи и системи, како и телекомуникацијски услуги. Во услови на корона кризата, Министерството за здравство не било единствената државна институција која спроведувала набавки без објавување оглас. Постапки со преговарање без претходно објавување на оглас имале и Управата за финансиско разузнавање, Дирекцијата за задолжителни резерви на нафта и нафтени деривати, Центарот за јавно здравје Охрид, Државниот инспекторат за земјоделство, Министерството за финансии, Царинската управа. Колку ваквите набавки може да го оштетат буџетот, посебно во услови на криза? Наше како невладина организација е да ги посочиме тие, да ги детектираме проблемите. Меѓу другото, ние детектиравме проблем со различните големите разлики во цените, а еве Државниот завод за ревизија се нафати и го смени својот годишен план и објави дека прави ревизија на ковид набавките, така што тие ќе испитаат подетално, ќе направат увид и ќе видат дали во тоа имало злоупотреби. Секако е вредно за анализа, ако не за друго, барем за некоја утре нова криза, дали ваква слична или од друг аспект, да сме спремни и да знаеме како се набавува во услови на криза, во услови на зголемена ризик од корупција, како ние да сепак да останеме на еден начин фер, чисти и праведни во тие набавки. Во екот на корона кризата во земјава се склучени 71 договор во вредност од 1,5 милиони евра, констатира Центарот за граѓански комуникации во нивниот извештај за јавни набавки поврзани со корона кризата. Најголема поединечна набавка во периодот март-април минатата година е за респираторните машини, за што се потрошени 909.000 евра.
Најголемата набавка поврзана со кризата е онаа на Министерството за здравство, кое со посебна уредба на владата набавило 31 респираторна машина за 909.561 евро или по просечна цена од 29.340 евра по машина. На јавниот оглас за набавката се барале понуди во рок од 3 дена, со однапред утврдена максимална цена од 25.000 евра по машина, без давачки, или максимален рок на испораката од 30 дена. Добиени биле 9 понуди, од кои 7 се отфрлени поради неисполнување на рокот на испораката, цената или други услови од повикот. Интересно е што во 44% од случаите се преговарало само со една фирма. Ризиците од корупција во криза се најголеми, особено во оваа здравствена и економска криза, и на тоа се апелираше уште од првиот ден, затоа што за кратко време требаше да се снабдат производи, работи, услуги кои што на пазарот ги немаше. Тоа можеше од двете страни да се искористи, и од институциите, и од страна на фирмите со високите цени. Затоа е тука битно максимална транспарентност. Државните институции лани набавувале повеќе видови маски, од двослојни или трослојни заштитни хируршки маски по цени од 30 до 45 денари, преку заштитна маска N95 со цени од 200 до 340 денари, респираторни маски FF53 со цена од 177 денари и респираторни маски N95 кои чинат од 66 до 97 денари, баситоплатнени маски по цена од 35 денари и хируршки маски со визир по цена од 53 денари. Некои купувале од оние за еднократна употреба, за кои плаќале од 177 до 485 денари, а други купувале скафандери за повеќекратна употреба, по цени од 1180 денари. Кога станува збор за прегледните ракавици за еднократна употреба, забележана е значајна разлика во цените, од 1,76 денари до 4,70 денари. Малопродажната цена за овие ракавици е главно 3,5 денари и произлегува дека одредени институции ги купуваат по цени што се повисоки и од малопродажните.